Косово повторно ги прекрши правилата на ЦЕФТА за слободна трговија на стоки. Од вчера попладне забрани влез на секаков вид на стока од Србија. Според информациите од граничниот премин на земјава со Косово преку Блаце денеска не е пометнито еден камион со стока кој имал српски регистарски таблички или бил товарен со производи произведени во Србија. Информациите до кои дојде телевизија 24 вела дека вчера доцна попладне од Блаце биле вратени три српски камиони да не се прави метеж на меѓуграничниот простор. Националниот координатор за гранично управување Владимир Пивоваров за ТВ24 вели дека не е во ред да се носат вакви избрзани решенија кои веднаш стапуваат на сила. Тој очекува состојбата да се врати во нормала за неколку дена. Ние веќе се координираме како ние мерки да преземеме за да тој проблем не се прелие на наша страна. Тоа значи да не дојат 100, 200, 300 камиони и веќе имаш сериозен проблем кој ги се паркираат на терминалот. Протокот на стоки наши, други стоки што треба да одат, ќе биде блокиран. Македонските транспортни здруженија велат дека мал е бројот на компании кои дистрибуираат стока од Србија на Косово, но очекуваат брза разрешница на овој проблем. Од друга страна пак, Министерството за економија смета дека не треба да реагира до официјална Приштина, бидејќи според Министерството станува збор за спор помеѓу две други држави. Инаку ова не е прв пат Косово да го прекрши договорот на ЦЕФТА кој овозможува слободна трговија на стока помеѓу државите од Западен Балкан. Последен пат Косово го прекрши овој договор со Македонија во 2018 година кога официјална Приштина воведе дополнителни царини за 20 земјоделски производи. ЦЕФТА договорот за слободна трговија е помеѓу Македонија, Србија, Црнагора, Албанија, Босна и Херцеговина, Косово и Молдавија. Во првите 4 месеци од годинава, трговската размена помеѓу државите од Западен Балкан изнесува 645,3 милиони евра. Вкупната размена на Македонија со Србија, која е еден од најдобрите бизнис партнери на земјава, изнесува 352 милиони евра, од кои 130 милиони се извоз за Србија, а речиси 222 милиони се увоз на стока од Србија во земјава. Инаку одлуката за забрана на увоз на српски производи на Косово доаѓа по инцидентот кој се случи вчера. Имено, информациите кои доаѓаат од српска страна се дека српската полиција привела тројца униформирани полицајци на Косово на територија на Србија. Од Косово пак обвинуваа дека нивните полицајци биле киднапирани од маскирани лица.